Утре ќе биде погребот на починатите од трагедијата во Кочани. Утре во 11 часот ќе бидат погребани починатите во Штип, во 12 во Кочани, а во 13 часот во Облешево. Ве известуваме дека погребот на нашите најмили ќе се изврши утре на градските гробишта, со почеток во 12 часот, на кој ќе чиноначелствува неговото блаженство архиепископот Охридски македонски господин Стефан, во сослужение со повеќе архиереи од Македонската православна црква Охридска архиепископија. Верниот народ кој сака да одаде почит на дечињата, може да го направат тоа после 11 часот и 30 минути. Ве замолуваме за достоинствено и христијанско однесување, напиша Димитар Арсовски, свештеник од Кочани, на својот Facebook профил. Од вчера вечер започна и оградувањето на просторот до градските гробишта во Кочани. Од Министерството за внатрешни работи тече активна забрана за користење на дрон на територијата над Кочани и Штип, а од АВМУ апелираа да се почитуваат највисоките професионални и етички стандарди при информирање за погребите. Во меѓувреме, Општата болница во Кочани организира тим од психијатри и психолози кои ќе нудат поддршка на семејствата. Општата болница со проширена дејност Кочани во соработка со клиника психијатрија организира тим на психијатри и психолози за психолошка и психијатриска поддршка на семејствата и блиските на настраданите, која ќе биде во служба 24 часа, 7 дена во неделата, почнувајќи од утре. Прегледите од 8 до 16 часот ќе се вршат во Центарот за ментално здравје во нашата болница, кој се наоѓа во кругот на болницата, веднаш до зградата за вакцинација, а по 16 часот на одделението невропсихијатрија при нашата установа, стои на Facebook страницата на болницата.